Jameson. Oh, čekaj, da ufatam vlak. Aj, dobro jutro. Kako je? Šo pravite? E, pa ako kaj vas ubo, kaj mene ne je ubo. Oti ne znam kaj sum, kaj se nalazi momentalno. Idve zborujem. A razletan sum ko predavatel od Radio MEF, znači si sum razletan. Треба да одам да се туширам, а кратко ќе ви кажам, пошто не можам многу да зборувам, да се туширам, да се спремам и да заминам за Прилеп, пошто моментално сум село, од кај што ќе го земам Лорд и кај што ќе одиме во Велес на промоцијата на новата песна на Давид и на Валери. Тоест две нови песни, промоција на двете нови песни. Таму ќе биде Слик, таму ќе биде едноставен дечко, ќе се дружиме. Ние некаде стигаме околу 1,5-2 часот. Во Велеса тоа почнува од 6 часот, така да ќе имаме време да прошетаме и веројатно ќе начекаме некој од вас, па ќе се подружиме, ќе се сликаме слични работи. После тоа, штом заврши промоцијата, јас ќе гледам колку што можам да тргнам најбрзо назад за Прилеп, поради тоа што денес и е роден ден, ден на моја најсакана личност Николинче. Кис, кис, кис. Така да морам да стигнам на нејзиниот роден ден, тоа не се промаршува. И да не заборавам на Петрафили да му донесам киселец, му снемало. Ама тој јади само специјален киселец од Албанија. Е, ајде доста гумна, додам да се спремам, да се истуширам, да се средам малку, па ќе се видиме. Ајде. Ај се видете ме како сум пицнат, а? Е на лепота пука, што ти кажам, кажи. Ќе пукни камера, уште тоа ќе пукни екрано. Дино Мерлин ушути копирај че добивам. А, трактор има пред мене, да сменам брзина се. Не бе трета, прва, мислам тоа. Еве моментално одам да возим Лорд. Здраво. Одам да возем моментално Лорд, така да ако не може би многу почетоков пошо возам, ствари ќе возам, многу може да од почетоков ќе нема може да многу од почетоков, затоа кога ќе стигнам таму ќе има многу повеќе снимки да гледате, така да и на интересните ситуации, нормално. Се гледаме кој ќе земам Лорд. И нормално кој друг може да касни, кој друг може да го чекам ако не. Lord of Fails или Димко Пичка. Не, имам подобра идеја. Куруваро. Курвар. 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 Димко Курваро. Значи, конечно стигнува некој. Конечно стигнува некој. А кој се ќе го натараме сам да каже кој стигнува? Едно вратниче да не може да затвори. Не, мој дом не е случајно. Ај си ме зел ниче. Ти волеш ти? Волеш ти? Значи, кој ешно стигна? Динко. Ама кој Динко? Јас. Кој е Динко? Јас. Кој си Динко? Динко кај ти да сум Лорд. Е, не, така не. Јас ти дадов друго име во влогу. Како? Динко Курваро. Курваро. Кај оди ме кажи му се. Заборај песните да ги направам. Кај што сакаш? Да. Кај ми на клецање. Нариди. На клецање води. Чи ми си, чи ми си, не ме стада. Оди ме. Папуча. Ајде видимо се надалје да тргниме. Чао. И видимо. Ќе ме дадаме како красно. Сегаш? Не. Одавде се гледа звезди на вечер. И так. Е, јади ме куро сани. Ти дадиш курбо сани. Еве што се слуша.
Čekaj se, čau. Zamacam. Ajde vi za mojata publika malce da zna. Lord me zajeba, pojedok me nekotinu. Ne, ne me zajeba Lord, me zajeba. Tablata me zajeba, ja sam zajeba. Što se kada kažu? Se plačiš, a? Jedna morava kamera ima, vi ne možete vidjeti. U stvari možete ovako nekako. Ne, vi tako ne možete vidjeti. Moravme da namalime. Dajte želi napraviti dva kamioni pred nas. Moравме да намалиме, одиќе се лупневме и ќе бевме парампарче и ништо немаше да остани. Лупневме. Се бувневме. А ние свес? Ние свес? Не, татка ти свири пичинова. Целиот пиздец. Имаш ти тетка свири пичино? А? Имаш ти тетка свири пичино? О, пичи свири не имаш. Имаш? Не. Взема пензија? Не. Да взема за жена? Не. Ти се топли ме? О, ти. А баба ти? Da. Da. Aj, tu. Baba mu je dala, dedo mu se od svega. Nisi. Ne ti ja davam, kaj ti ja davam. Ja si ti zel. Ja dam jedna mucki. Ne, moj. I baba ti. Mucki i baba ti, dogovoren. Gle, ti je sram za jedna baba, se preći more. Почнавме? Стигнавме во Велес и бараме иначе паркинг моментално, не можеме да најдеме каде да го оставиме гипово во Кијава. Да се паркираме и додиме, колку ми се треси ракава, од замочење. Не, тоа е телефонот ти ме тича. Не, од замочење. Дека ти чини тебе камерата, зато избега долу. Ей, шо ме најдеме паркинг сега? Со што? Стигнавме во Велес, тоа ви кажам дека стигнавме, свари, се паркиравме. И сега одиме да се најдиме со едноставен дечко во Интро кафе, така ми рече. Се надевам дека тука е, близко сме. Се гледаме од тамо, ајде не ви јадам многу лајне, така? Точно. Да. Епа, не знам дали знаете каков е тој печен, а ладен. Ладен печен. И јас прв пат слушам, мислам прв пат гледам за таков, тоа е овој што го јадиме моментално. Во лепче од скара, брат, за ловечка. Искетај, искетај. Ситизен. Ај клај го ти онде ки си поклавање дожди мене. Ја поклавањето, ти поклавањето. Јас поклавање и вадењето, ти поклавањето. Не були овде. Сакаш да те бацам? Не, а знаеш оди? Оди, ајде се причам. Причаше. О, Димко, маш стана конечно. Сине! Ќе ме направам протајли, таймли пишу оди. Не уши, не садам. GoPro! Now! GoPro! Boom! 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 Dobro! Šajma. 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 Sa svirka. Ško? Kurvar. Bude lato. Oooo, second time. Ти ти го скршам. Ти ми го скршиш? Снимаш, ама не знам. И е снимам. И в кива блок? И ја блок.
Ja go, go, go vlogam, go vlogam. Ko je tamo? Ko je tamo? Ko zna, kako je igraš ti? Šekerčin. Šekerčin. Ja, ja se znaju, ve. Šo to ja? Da, znam da je ovo. Dečko, dečko, dedi malce. Šo to je? Ko je te vikne? Ja? Kako si? Ja super. Mi se čini da sakriš da mi jakniš na ono. Ne, brat, Veles. Muka mi je odnestao, živim sve. Ali Veles ti je muka? Živim sve. Preko nje pa peški ide. Da, pa znam, zato ti je muka. Onda mi je muka. Muka? Muka, teška muka. Mnogo mu je muka, man, nemoj da kukaš. Ajde me vozi ti tamo, ne, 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 dobro, to što si pravi, sve što si pravi. Dovoljno i šest. I... Pa, to što si pravi smiješki, si pravi ne, posle, posle... Ja čekam vijesti, ej, slik vloga, ja ne vlogam, alo? Ej, što treba to da znači? Ne, dobro, nema vrska. To treba znači, bro. Vlog, kako vlog, posle vlog će si seksam i to ti tek nove, tak. Da, slika vloga še da ti je vijesti, znaš ti što je kamera, ve, alo? Alo! Da go vidim, ej. Jedno pivo i toliko mi treba. Znaš ti kada? Ajde, tek. Aj. Ne znam koliko dobro me slušati, se nadam da kad ima ova muzika kopira. Garantim. Mentalno kako se mi kola, kaj se nađeme? Zlatan, da, prilapska. Prilapska pivara. Prilapska vešava, da, prilapska pivara. Pički idem, pički, pijat portokal. Ne smije mi, pički pijat portokal. Ne smije mi tu. Kako se mi kola? Atlantis, da. Tuka smo u Atlantis, čekame da vidimo što tako da započne. Jebi ga tu. Ne znam da li spomnam, pa zato čisto da spomnam, inače ne znam koliko me slušate, a festive se na David i na Valerija produkcija, na festive gi pravi Temelko Andrejev. Vidiš je. Теле портокало ми све нема кајле, кога ме од копират како нема фајде. Не знам дали ќе не слушаш, дома мај да пробам. Ај? Багра. Багра Вокс! Багра Вокс! Да, добра. Неки од сериал на Ютуб, фала ми он Инстаграм. Леко губав ме пред камера. Абе, ось теки пички да не дадам. Види колко ме прегубав камера! Се залюбувам повторно само себе. Оу, бъркот! Оу! Оу! Сърно, сърно, камера ме прави нещо по-убаво, че треба. Е, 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 прилепчанки! Прилепчанки! Кај сте, прилепчанки! Од на мене фокусирана, од на мене фокусирана на тебе, да. Шо, а не тверкам у сите. Видимо се. Добро вечер на сите. Пред да почнем да зборувам, да ви се заблагодарам што дојдовте и што наподржите не само нас, не ни Давид, а и позади нашиот цел тим што стои. Zlatom dvoje, da vidim ti. Zlatom dvoje?
Zamislite da zamijenimo preko. Možete ga. Možete ga. Normalno da kad niko nema tamo. I to stano vrtiš pobjeti. Ne, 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 Svrti pred nekam. Ti dojdu na... Pa realno. Realno. Mnogo dobro si pomilio, brat. Mnogo su dobri pesnice, ne? Nisam bravo. A ja sam bravo. Ubav. Ale, ova tvoja kamera ne znam što je vrtala, prej po ubav od času. Ne znaš kako, na mene je fokus. Obožavam slobodata na kreacijata što ja posjedovam. Ja, pa... Ne obožavam slobodata na naroda, na moja to si obožav. Ne obožavam, fašista si živi se. Eke kašlaš od prv put. Kačam. Ne pušu. Ama i ne mi smeta. Malo već. Nije snimame vlog će, kaži si go Instagrama za vlog. Dolna crta Danev, dolna crta pet. A, nov raper je bra, ako sakade site što ste od prilep da idete tako falopnete, bi mi ni bilo na mene i na dečko desno što mu ukradam vlogot. Da mu falopnete, a falopnete i mene, seksi su. Znaš kako ne se priznava prepozicija do tudi nekoj? Da. Иначе, фаловнете ме шлики мък, убав бърки му. Да поправам, да поправам. Шливки мък. Сала и. Глед, вака, тук пиши го. Сала и цъка, ипсилон мък, фала ми ед. Това е мали Стефан Благадусен на Инстаграм, така? Колко? Пиджи Тардинзи? Ме боли горе. Пита преси. Земи тури мащче. Мелем. Мелем за душа. Пиво, пиво до гуша. Знаеш какво ще направим уле монтаж? Слик после второ пъти. Слик после второ пъти. Слик после трето пъти. Айде брат, земи си го пиво. Лаже. Трава да ти взема трава. Факин 14 години има. Защо пушите на 14, бе, море? Ти не пушиш и на 14? Не, на 15, боже. Ona. Ne počnem na 21. Gledajte, učam 14 godisnici da pušat cigari. Ne sram, bagru je na tako kondici. Bagra da je nojego. Епа еве, веќе сме друг ден, знам дека немам најава, нема да речам дека демек се разбудив, па почнав да го тирам влогот, па видов дека немам одјава. Туку знам, свесен сум си самиот дека немам одјава на влогот. Значи бевме на промоцијата на новите песни на Давид и на Валери, буквално ми се допаднаа премногу песните врвки, имате линк во дескрипција тука, да ги слушнете, да ги поддржите. Новиве следува реакција на двете песни, иначе ме малко конечно да ме видите колкава ми е косата без капа. Такам чисто да ви кажам дека малко ќе му ја крадам идејата на слики на Дарко Влогс, ќе пробам да исто така јас да ви донесам колку што е можно повеќе влогови на YouTube. Видовте дека Давидете кажа неколку збора во самиот влог. Такам да кажам дека двајцата беа во страшна гужва. Не би било пристојно да ги викам сега двајцата, посебно па е вака така за влогот да каже едно друго. Давид го начекав така малку да настрана ослободен да го натерам да каже малку нешто во влогот. Дека за Валери планирав, но ете не излезе некој пригоден момент да почнам да снимам па да ја прашам неколку работи. Жал ми е за тоа. Се надам дека тоа ќе го направиме во наследна некоја нивна промоција или па можеби на некоја наша промоција каде што ќе се присутни тие. Едноставно сакам да кажам дека беше доста забавно за да се извади се и за да се снима. Тоа немам што повеќе да кажам. Поддржете ме, поддржете ги Давид и Валери, лайк на видеото, subscribe на каналот, звончето притиснете го за да стигаат нотификации. А ние се гледаме во следно видео. Peace out, jebiga!